176 000 предмети од српските судови се преселија кај извршителите со новите измени во Законот за извршување. Сите оние кои не платиле паркинг, ТВ предплата или слично во изминатите години, сега се соочуваат со 10 пати по големи казни, бидејќи работата во свои раци ја презеле извршителите. Казна од 5 сега многу лесно во Србија ќе чини 50 000 денари, објаснуваат адвокатите.